Осумте најдобри ученици во Кочани седум дена бесплатно ќе летуваат во Хрватска. Ова и ваучер од 6000 денари е наградата што на нив им ја додели општината за континуирано добрите резултати во школувањето. Овие ученици се нашата гордост на општината и очекуваме досегашните успеси кои што ги има, дека ќе ги продолжат и во понатамошното школување. Најдобрите денес беа на прием кај кочанскиот градоначалник. Јас сите 9 години активно учествував на натпревари и придонесував многу за училиштето. Освојував места на натпреварите по противпожарно, по фототехника, на натпреварите по математика и така натаму. Сепак се надевам дека ќе продолжам со континуиран успех и во понатаму во школувањето. Сите овие награди што ги доделија и денес и пред тоа за нас претставуваат една голема мотивација за во иднина, но мислам дека овие награди претставуваат и мотивација за идните генерации кои што следуваат, бидејќи знаат за што се борат. Бесплатниот одмор за овие ученици е резултат на долгогодишната соработка меѓу Кочани и избратимениот хрватски град Прижевци. Делот на соработката со општината Крижевци, ние имаме реципрочно, значи, реципрочна соработка, благодарение на она што беше како традиција пред дваесетина и повеќе години, така да во зимскиот период ние ќе ги нагостиме нивните најдобри ученици во нашето одморалиште, во некои од нашите капацитети на Пониква. Инаку, доделувањето на наградите на најуспешните ученици во Кочани е традиција која се обнови по 20-годишна пауза.